Околу 180 пензионери од Виничко Драгобраште бараат активирање на постоечкиот здравствен пункт кој не е во функција цели 13 години. Жителите на ова село од разбиен тип се принудени за било каква лекарска интервенција да плаќаат такси и трошоци до градот и да поминуваат цели 10 километри. Селската амбуланта е градена уште во 1950 година и тогаш била во функција на сите околни села. До денеска амбулантата е затворена и населението од нашиот крај издржува здравствена казна во однос во трајност од 13 години затоа што амбуланца не стои затворена и сите пациенти се изложени на патни трошкови до Виница, идење и враќање, губење на време. Да се изнајде начин во Драгобраште да постои лекарска екипа за вршење на здравствени услуги и тие се две единствени села Драгобраште и Лаќи, кои станат без лекарска екипа. Тука сме пензионери околу 162 пензионери. И плюс стари самци изнемоштени луѓе. Пекни Трсно ги посетува лекар со медицинска сестра, а еве каде е Драгобраште, а пат оди за Трсно преку Драгобраште, а овдека нема здравствени услуги. Овој проблем постојано е на дневен ред и на Виничкото здружение на пензионери, кое во неколку наврати писмено и усно апелираше до надлежните институции. Ние неколку пати разговаравме и со Дом за народно здравје, и со градоначалникот, со локалната самоуправа. Има некое решение, меѓу тоа не е доволно за сега, затоа што нема доволно лекари во некои населени места, како Драгобраште, Лаќи, па сега и Трсино. И така да тоа е прашање што стварно треба да се решава. Да се признава трошковите за лечење на сите стари луѓе над 65 години. Од Здравствен дом Виница потврдија дека селата Лаќи и Драгобраште се единствени кои немаат активирано соодветен лекарски пункт, но старите лица и пензионерите имаат редовна контрола од страна на руралниот доктор. Меѓутоа, се прават напори соматичниот лекар во Трсино и Пеклани за превземање на пациентите во село Драгобраште. А покрај пензионерите, не помала потреба од реактивирање на пунктот имат и останатите жители, пред се и мајки го во предвид фактот дека во селото работи и деветолетка, во која учат 120 ученици.